Цовки турканици изовре атмосферата во собранието. Лидерот на левица повторно предизвика инцидент. Димитар Апасиев не додржа на седницата за пратенички прашања. Во расправијата со пратениците почна да фрла со хартии кон представниците од ВМРО ДПМН, а за малку беше избегната и посериозна физичка пресметка. Ве молам седете. Инцидентот настана кога Реџеп Исмаил од левица му постави пратеничко прашање на премиерот Христијан Мицкоски, а тоа претходно не било писмено најавено кај претседателот на собранието, како што предвидува новиот деловник за работа. На ова процедурално реагираше Никола Мицевски, координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН, дека го изигруваат деловникот. Потоа Пасиев прво влезе во вербална расправија со пратеникот Зоранчо Јованчев, а потоа фрли и слушалки кон него и се обида физички да се пресмета, а Пасиев видно изнервиран извикуваше кон Јованчев. Во исто време и пратеникот од левица Борислав Крмов со пратеникот на ВМРО ДПМН Александар Велјановски за малку не си размениат упаници. Седи. Ги молам Председателот на собранието Африм Гаши го повика обезбедувањето да интервенира и даде пауза од 10 минути. По ова премиерот Мицкоски, кој беше прашан од левица зошто владата дала поддршка за именувањето на Радмила Шекеринска за втор човек на НАТО алијансата, го одговори прашањето. Тој и денеска повтори дека без оглед на идеолошките разлики со неа, логично е да се поддржи единствената македонка во конкуренција со кандидати од други држави. Секогаш кога станува збор за македонски национален интерес, сум подготвен да поддржам секого. Логично е, како премиер на владата, на цела Македонија, не само на лево, десно, центар, македонци, албанци, турци, на сите, буквално на сите, да донесам одлука во која што заедно со луѓето кои што се во тие ресори, одлука со која што ќе покажеме тоа што го зборуваме. Кога повикуваме на национално единство, тоа и да го практикуваме. Ова не е прв пат пратениците на левица да направат инцидент во собранието. Претходно го искршија компјутерот на тогашниот заменик председател Горан Мисовски, а потоа фрла кон него со хартии. Незадоволството дојде бидејќи не се прифати барањето на левица да се тргне точката за деловникот од дневен ред. А Пасиев пред 2 години се закошка и со тогашниот пратеник на СДСМ Мартин Костовски.